Министерството за внатрешни работи во текот на вчерашниот ден продолжи со засилените акциски контроли во областа на сообраќајот. На територијата на град Скопје изречени се вкупно 148 мерки, меѓу кои за возење повеќе од дозволената брзина 91 санкција, 7 санкции за возење без возачка дозвола, 4 за недавање првенство на минување на пешаци. Изречени се 3 санкции за користење мобилен телефон, 8 за минување на затворен сигнал или црвено светло, 4 за некористење сигурносен појас и 14 мерки за непрописно паркирани возила. Засилените акциски контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот максимално да се почитуваат сообраќајните правила и прописи и на тој начин сите заеднички да придонесеме за подобри, посигурни, но и по безбедни патишта низ државата.